Во Македонија тивко се води војна што ретко стигнува на насловните страници. Војната за машкото здравје. Просекот вели дека еден македонец живее околу 73 години, но статистиката крие уште пострашна вистина. Секој пети машки живот згаснува пред да ја дочека 70-тата. Причината најчесто не е една, туку експлозивен коктел. Цигари во џебот, стрес на работното место, солено јадење на масата, а на крајот одбивање на лекарски преглед. Инфарктот и мозочниот удар остануваат првите два убици. Секое утро, додека градот се буди, по еден татко, брат или син ќе биде примен на кардиологија со болка во градите што е трпел со недели. Тутунот е најчестиот гостин во машките џебови. Близу половина од мажите пушат, а некои од тинеџерски денови. Алкохолот, иако поретко спомнуван, додава уште 8 литри чист етил годишно. Во комбинација со висок крвен притисок, изголемена телесна тежина, рецептот е готов. Порано гаснење на животот. Статистиката вели дека токму тука, во годините кога децата стануваат тинеџери, а хипотеките се уште не висат, машкото тело влегува во нерезичниот клинч. Срцето, презаситено од 3 децении кафе, цигари и стрес, почнува да се жали. Само во групата 45 до 64 години, кардиоваскуларните напади ги косат мажите речиси 16 пати почесто од жените. Ова не се само бројки. Ова се луѓе кои недостасуваат на семејните трпези. Кога докторите зборуваат за предвремена смрт, тие мислат баш на ова: растурени семејства и чувство дека се уште беше млад. Но не завршува се со болести. Мажите најчесто страдаат и на патиштата или когнитивката депресија ќе доведе до самоубиство. Минатата година, речиси 3/4 од сите насилни смртни случаи во Македонија беа мажи. Гласно предупредување дека менталното здравје се уште е табу во оваа држава. Но има излез, а првиот чекор не е аптека, туку климатичниот лекар, редовното мерење на притисокот, основен крвен тест, разговор со психолог, мали потези што ќе не купат години. Кога автомобилот ќе пушти чуден звук, веднаш одиме на сервис. Тело имаме едно, а резервни делови никаде.